Јавната здравствена установа Центар за јавно здравје од Битола во периодот од 6 ноември до 17 ноември на територијата на општина Битола ќе проведе превентивна систематска дератизација како општа противепидемиска мерка, согласно Законот за заштита на населението од заразни болести. Екипи на Центарот за јавно здравје во овој период ќе спроведуваат активности на терен, есенска втора фаза од превентивна систематска дератизација, односно поставување на отровни мамци за уништување на глодари. Со дератизацијата ќе бидат опфатени подземниот канализационен систем, со ревизионите и прифатните шахти во сите региони на градот, со инфестација над 30%. Прифатниот канализациски систем во околината на објекти од посебен јавен интерес, детски градинки, основни, средни и високообразовни институции, домови за сместување и престој на ученици и студенти, домови за сместување на стари и изнемоштени лица, домови за деца без родители и за деца со посебни потреби, медицински установи, јавни претпријатија, банки, објекти од областа на културата, објекти на локалната самоуправа. Прифатен канализациски систем на колективните стамбени објекти во горе наведените региони, дератизација на јавната депонија Мегленци и диви депонии во градот. Дератизацијата ќе се изведува со поставување на парафински блокови, отровни мамци со сина боја во канализационите шахти. Од Центарот за јавно здравје во Битола со апел до граѓаните, а посебно до учесниците во сообраќајот, на екипите да им овозможат непречен пристап до шахтите, а граѓаните ѓубрето од своите домови да не го растураат вон контејнерите.